Почитувани претставници на медиумите, сакам преку вас со задоволство да ја известам струмичката и пошироката јавност дека Општина Струмица доби уште еден значаен грант за уште еден свој проект кој е од исклучителна важност за нашето културно наследство, за зачувување на традиционалните вредности, но и за развој на туризмот. Станува збор за втората фаза од ангажманот за реконструкција, реставрација и конзервација на бедемите од локалитетот Цареви Кули, во рамките на проектот Заштита и промоција на народното и културно наследство во прекограничниот регион на Струмица и Кукуш. Средствата се добиени од ИПА програмата на Европската Унија за прекогранична соработка помеѓу Македонија и Грција и истите изнесуваат 956.188 евра, од кои 336.188 евра се грант за Општина Струмица. Носител на овој проект е Општина Струмица во партнерство со Општина Кукуш, Република Грција, регионот на Кукуш и Општинската организација за култура, млади и спорт Опонга од Кукуш. Мора посебно да го истакнам фактот дека во конкуренција на 180 проекти од Македонија и Грција, овој наш проект е најдобро рангиран, што е уште една потврда за нашата посветеност, инвентивност и професионален пристап кон изработка на таквите проекти, за што посебни заслуги има Одделението за локален економски развој при Општина Струмица. Да се има најдобар проект меѓу многуте проекти од Вардарскиот, Југоисточниот, Југозападниот и Пелагонискиот регион од Република Македонија и од регионите Флорина, Пела, Кукуш, Серес и Солун од Република Грција е нешто што не прави горди, но и подготвени за нови слични подвизи. Инаку, во рамките на овој проект ќе бидат конзервирани и реставрирани западниот бедем на тврдината и влезната северна кула. А со општински средства дополнително ќе бидат конзервирани и реставрирани и сите останати сегменти од локалитетот Цареви Кули, за кои стручните луѓе имаат соодветни прецизни сознанија. Користејќи го стручното знаење и искуството на луѓето од Завод Музеј Струмица, убеден сум дека делот на конзервацијата и реставрацијата ќе бидат професионално реализирани. Општина Струмица дополнително ќе инвестира средства и во промоција на Царевите Кули како туристички локалитет во нашиов град. Верувам дека сите овие активности од проектот ќе завршат за 2 години, кога на овие наши простори, Струмица и Македонија ќе треба да го одбележат големиот јубилеј, 1000 години од битката на Беласица. Благодарам.